Наближува сезоната за грип, па докторите велат дека е пожелно населението да се вакцинира против ова заболување. Со вакцинација се стекнува имунитет против грипот. Вакцинацијата против грип почнува во петок, а истата ќе чини 400 денари. Веќе се набавени 30.000 дози од вакцината, кои се проверени од Бирото за лекови и меѓународните агенции. Вакцините се производство, дел производство на Авентис Пастер, француски, а дел од нив се производство на GlaxoSmithKline, испостава во Германија. Безбедни за употреба, квалитетни и препорачуваме на населението на време да се вакцинира, бидејќи е потребно две недели минимум за создавање на имунитет и отпорност на организмот. Посебно препорачана оваа вакцина е за ризичните групи, а тоа се постарите лица со хронични заболувања, помалите деца со намален имунитет и хронични заболувања, меѓутоа и за лицата кои што се во текот на својата работа се изложени на заразување, како здравствените работници и посебни други струки, како што е полиција, како што се други теренски работници, пошта, комуникации и така натаму. Ова заболување може да помине со лесна клиничка слика, но може да даде и посериозни компликации. Минатата година доминантен беше сезонскиот тип на вирусна грип. Во 2009 година, кога беше епидемијата на пандемски грип, имаше 58.000 заболени со околу 27 смртни случаи во Македонија. Следните две години имаше 28.000 заболени со 10 смртни случаи. Минатата година имаше 9.000 заболени, а немаше смртен случај. Се очекува годинава грипот да земе помал замав и полесно да помине.